първите песни, които всъщност ги снимаме, с Гоце Тръпков от САФ. Мисля, не помогна да снимаме 3-4 демо номери, които ще не знам къде са денеска. А ония най-първи снимки, значи повторно бяха направени демото Йодол, така наречено и популярно ден денеска към някои луги. Со 7 теми, 7 песни беше снимено на една най-бедна миксета в света от 4 канала, мисля, да беше. Дори нямаше место, едва и ги снимаме инструментите, ако нека се сними нещо. Во еден убав пролетен ден, нема връзка, да они свиля, беше има бенд, значи супер ги постоеше. Пеце, Кечо и въобще Боли. Чуен Боли. Е, сега се откажа Боли, не свиляше, па така да со Пеце се запознав, него иста просторија свиляхме. Делев не бе со друг бенд, тоа се со SuperHiks. Тоа беше две недели од која више се оформи SuperHiks. Тогаш влегов ја со избегувањето на Боли. И така почина причата наречена SuperHiks. И одавна беше, мислам дека бев втора или трета година средна. Не сум сигурен. Леа тогаш втори ме упозна. Ми рече, слушай на момци, им треба тромбон. Знаеш, оди појави се, види што се дешава. И отидов и од тогаш свирам. По Пеце се запознал на площад, се шетаме со другарче на мое. И го праша, знаеш, како групата едно друго ваму таму. И Пеце му рече, знаеш, деме, ми треба дувачи, сакам да уведам едно друго. И така се запознаме со него. После 2-3 дена беме на проба. Много беше кочан, се замрзнува и дирки и све на трубата, вентили и све, али нема врска, добро, пројдаме. И така. Шове вика, ништо се слепнат на дека на партизанска, вика, а, во брат, че ти свири жути SuperHiks нешто, она нешто труба, треба. Тиовна на проба свирах. Запенда си? Да, супер. Шта не сум од почеток SuperHiks, ја дадав у SuperHiks после други бенда. Фигурирам како бубляр, како Даро Тапанаро, и ништо, тоа е тоа. У SuperHiks сум па 4 или 5 години. Значи од оваа постава кога е, која што ја мислам дека е најдобра постава до сега. Жица како повичај, борче. Ајде гаси камера за пауза. Гаси камера. Треба да правиме пауза, гаси камера. Што? Малце ешо. Малце. Ти знаеш ли дека една кутија фултер 57 од што бевме по риба? Сигурно ги гледав пред 10, може би 12 години беше тоа, кога ги прв пат настапува. Тека свирија во еден клуб кој што... не му го памтам името. Таму млади бендови добиваа своја шанса. Беа три од тогаш, Пеце свиреше бас, Борис свиреше гитара, мислам дека Кечо беше на бубњеви. И ги запамтив по обработката на песна на Владо Јаневски, која се вика Чаирска романтика, а во нивната верзија беше Джандарска романтика или нешто слично. Се разликуваа пуно од другите бендови тогаш, се разликуваат и сега од другите бендови. Песни глупави лести, а песни глупави тешко се пишуваат. После тие неколку снимки што ги направија, ангажира и тројца дувачи кои што многу добро се вклопија во бендот. Зборам за Папак, Жути и Диме. Еден ска бенд, нели, звучи тотално поинако ако има дувачи за себе. Тоа веројатно они го сватија на време. Знаеш ли, пееме, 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 песни глупави лести. Они станаа популярни баш поради тие спотови. Бидејќи глупови песни беше хит на радио, зборам за 103-ка, пошто само на тоа радио има пристап.
беше хит на радио добри 7-8 месеци пред да се направи тој спот. Кога се направи спотот, веќе целосно се смени работата. Пееме, пееме, пееме песни глупави лески, а песни глупави тешко се пишуваат. Пееме, пееме, пееме песни глупави лески, а песни глупави тешко се пишуваат. Така, да, не знам кај се запишам средно, имав труба, татко ми свири труба, кидов и се запишав труба и свирам труба. Дејан, може? Глумци? Ајде. Ајде. Том, тишина, снимаме! Том? Иде. Камера? Иде. Акција! Кај сме, не знам. Три месеци снимаме, се убивме од снимање, го правиме да биде ептен кој што треба, сакаме да звучи ептен добро, наснимивме 100.000 работи што требаат и што не требаат. Али по-добре е да имаш па да вадиш, отколку да немаш па да пробаш да спасуваш после.